Вратата на седиштето на цивил е разбиена, внатре е се испревртено. Недостигаат неколку компјутери, фотоапарати, документи и друга опрема со која што располага невладината организација. Разбойништвото се случило за време на празничниот викенд, а вработените дури утринава пријавиле в полиција. Првиот човек на цивил, Џабир Дерала, за телевизија 21 вели дека чувствителните материјали сепак се на сигурно. Она што мене најмногу ме засегнува е тоа што се украдени неколку хард дискови со бекап податоци на организацијата. Но веднаш да ги успокојам сите оние што се заинтересирани во врска со овој случај, а тоа е дека сензитивните податоци се добро заштитени и на сигурно место се наоѓаат. Нема ни еден податок кој може сериозно да му наштети некому или на нешто ако е одземено. Тоа значи дека тие податоци се разбира на сосема безбедно место. Ова е удар за организацијата која беше особено активна во текот на изборите во декември минатата година и регистрираше стотици прекршувања на изборниот законник. Дерала сепак се надева дека мотивот е стекнување со материјални добра. Јас искрено се надевам дека се работи за имотно правни мотиви, сепак, иако постојат мали симптоми кои изборуваат за, и за нешто повеќе од тоа. Цивил во изминатиот период остро реагираше и на случувањата на политичката сцена во земјава. Деновиве најостро го осудија насилството во Македонското собрание, а како виновник го посочија шефот на државата Ѓорги Иванов и ВМРО-ДПМНЕ. Крим техничарите од МВР денеска извршија увид за расветлување на инцидентот.